Поминато годишното асфалтирање на улица Сремски фронт, од денес започна уредувањето на тротоарите со бекатон плочки по целата должина, се до штипската населба Дузлак. Градежните работи ги изведува јавното предпријатие Стипион, а финансиските средства се од буџетот на Општина Штип. Инаку започевме со улицата Сремски фронт, каде што сметаме дека е доста оштетена, и по целата незина должина ќе одиме према населба Дузлак. Започевме тука на делот од кружниот ток према црквата Свети Климент и продолжуваме од училиштето Димитар Влахов према населба Дузлак. Со бекатон плочки ќе бидат уредени и пристапните патики на фудбалското игралиште во штипската населба Бело Брдо. Инаку екипите на овај јавното предпријатие Стипион веќе работат и на уредување исто така со бекатон плочки на пристапни стази на фудбалското игралиште Бело Брдо, каде што тренираат школите на фудбалскиот клуб Регалница. Екипите на јавното предпријатие работат и на асфалтирање и бетонирање на делови од тешко пристапните улици, а исто така се задолжени и за одржување на јавното осветлување во Штип.